Почитуван министр за локална самоуправа, почитувани колеги новинари, сниматели, ви благодарам што дојдовте. Денеска ја одржуваме последната во серијата пресконференции на која што владата на Република Македонија го представува буџетот за 2018 година. Како што веќе најавив, денеска гостин е министерот за локална самоуправа Сухил Фазлиев. Поведете, министр. Почитувани представници на медиумите, добар ден. Министерството за локална самоуправа во наредната буџетска година предлага буџет во вкупен износ од 443 милиони 594 илјади денари, кој што максимално го има намалено непродуктивните и нерационалните трошења. За сметка на тоа, инвестираме во проекти за рамномерен регионален развој, со кој што ќе потикнува развојот на планските региони, на подрачијата со специфични развојни потреби и на селата. Согласно приоритетите во програмата на владата, кои што се однесуваат на локалната самоуправа и на рамномерниот регионален развој, Министерството за локална самоуправа е посветено на консолидирање на системот на локална самоуправа, како и на потикнување на развојот на планските региони. Наша цел е да ги намалиме големите развојни разлики меѓу планските региони, пред се меѓу Скопје и внатрешноста, и да создадеме услови за водначен пристап до услугите и подобар квалитетен на живење во сите општини и плански региони. За таа цел, средствата за проекти за рамномерен регионален развој за 2018 година само во буџетот на Министерството за локална самоуправа се зголемени за над 60%, од 131 милиони на 211 милиони денари, или за 80 милиони денари повеќе во однос на буџетот за 2017 година. Ако се земат предвид и средствата од буџетот на Бирото за регионален развој, орган во состав на Министерството за локална самоуправа, станува збор за зголемување од 100 милиони денари или околу 70% повеќе средства за проекти, кои што ќе имат директно влијание на развојот на планските региони, согласно степенот на развиеност. Тоа значи најмногу средства за проекти за најмалку развиениот североисточниот плански регион, а најмалку за најразвиениот Скопски плански регион. Веднаш по донесувањето на буџетот, центрите за развој на планските региони ќе ги достават предлог проектите кои што главно се однесуваат на подобрување на инфраструктурата или пак на подготовка на feasibility study, неопходно за подготовка на големи регионални проекти кои можат да бидат финансирани од ИПА програмата на Европската Унија или други меѓународни фондови. Врз основа на барањето на дополнителни средства за завршување на изградбата на плоштад од Скендербек, владата донесе заклучок бараните средства во вредност од 125 милиони денари да бидат проектирани и предвидени во буџетот на Министерството за локална самоуправа за 2018 година. Во предлог буџетот се планирани и тие средства. Министерството за локална самоуправа ќе инвестира и во проекти за прекугранична соработка. Во буџетот за 2018 година се планирани 40 милион денари за кофинансирање на проекти, финансирани од ИПА програмата на Европската Унија. Заради потикнување на прекуграничната соработка и развој на пограничните региони, Министерството за локална самоуправа ги обезбеди средствата за кофинансирање во вредност од 15% за секој одобрен проект, без разлика дали носител на проектот е општина, невладина организација, универзитет или друг непрофитен субјект. На овој начин се охрабруваат сите субјекти да влезат во конкуренција со квалитетни проекти и максимално да се абсорбират расположливите средства од ИПА инструментот на Европската Унија, наменети за прекугранична соработка.
Со конституирањето на новите локални власти, Министерството за локална самоуправа со зголемена динамика пристапува кон реализација на проектите за подобрување на системот на локалната самоуправа. Заедно со локалните власти ги детектираме тесните грла и пристапуваме систематски во нивното решавање, во соработка со други надлежни министерства. Исто така, Министерството работи и на подобрување на политиката на рамномерен регионален развој заради зголемување на ефектите. Во овие сегменти, Министерството има значително донаторска подршка преку проект во вредност од 2,3 милиони евра, финансиран од страна на Европската Унија и проект финансиран од Швајцарската влада во вредност од 3,8 милиони евра, кој што ќе го имплементираме заедно со канцеларијата задолжена на вице-премиерот, задолжен за економски прашања. Ова донаторска подршка за нас е многу важна, затоа што ни дава простор буџетските средства во максимален износ да ги насочиме кон реализација на конкретни развојни проекти за планските региони и за општините. Сакам да нагласам дека во буџетот за 2018 година се определени 3 милиони денари за имплементација на локалните акцијски планови во единиците на локална самоуправа, кои што се подготвени врз основа на стратегијата за ромите во Република Македонија. Министерството за локална самоуправа ќе ги подржи општините во мерките за социјална инклузија на ранливите групи преку буџетот во рамките на можностите, но и со обезбедување на дополнителни донаторски средства, главно во соработка со UNDP. Генерално, буџетот на Министерството за локална самоуправа за 2018 година е развојно потикнувачки во правец на намалување на развојните разлики меѓу планските региони, воедначен пристап до услугите за сите граѓани и подобрување на условите за живење во сите општини. Ви благодарам. Можам сега обраќање на албански? Тандеруар прфацуес та медиумеве, мирдит. Министрија пр веќеверисие локале, пр витине аршен буџетор, пропозон буџет на шум та прѓисшме, преј 4,023,594,000 денар, ме та цилини ка редуктуар максималишт шпензимет јо продуктиве да та парсуешме. На логарите кësaj инвестојм на проекте пр жвилим дë барабарт районал, ќе до стимулој жвилим трајоневе планоре, зонат ме невоја специфике жвилиморе дhe вшатрат. Në përputhje me prioritetet, programit qeveritar që ka të bëjë me veqeverisjen lokale dhe zhvillimin e barabart rajonal, Ministria e Veqeverisjes Lokale është e angazhuar për konsolidimin e sistemit të qeverisjes lokale si dhe nxitjen e zhvillimit të rajoneve planore. Qëllimi in është që zvoglojmë diferencat e mëdha zhvillimore ndërmjet rajoneve planore, kryesisht në mes të brendësisë dhe qytetit të Shkupit, dhe të krijojmë kushte për qasjet barabart në shërbime dhe me cilësi më të mirë të jetesës në të gjitha komunat dhe rajonet planore. Për këtë qëllim, mjetet për projektet për zhvillim të barabart rajonal në vitin 2018, vetëm në buxhetin e Ministrisë për Veqeverisje Lokale janë rritur me mbi 60% nga 131 milion në 211 milion denar, ose 80 milion më shumë se buxheti i vitit 2017. Nëse merrem parasysh edhe mjetet nga buxheti i Biros për Zhvillim Rajonal, organ në përbërje të Ministrisë Pushtetit Lokal, fjala është për rritje për 100 milion denar ose rreth 70% më shumë mjete për projektet të cilat do të kenë ndikim të drejtë për zbrejt në zhvillimin e rajonëve, në përputhje me nivelin zhvillimor. Kjo do të thotë më shumë mjete për projektet për rajonin më pak të zhvilluara, rajonin planor verilindor dhe më së paku për rajonin më të zhvilluar, rajonin planor të Shkupit. Me njëherë pas miratimit të buxhetit, Qendra për Zhvillim Rajonal do të paraqesin propozim projekte që kanë të bëjnë kryesisht me përmirësimin e infrastrukturës ose përgatitjen e studimeve të feasibility të nevojshme për përgatitjen e projekteve të mëdha rajonale që mund të financohen nga IPA programet e Bashkimit Evropian apo fondeve tjera ndërkombëtare.
На базата Кркеса спрмиете плюсуесе, пандартимине шешит Скандербео, ќе верија соли конклюзион, ќе мијетете кркуара на шумпреј 25 милион денар, та проектоен, та парашикоен пар буджетин е аршем та Министрис пар веќеверисија локале пар витин 2018. Министрија пар веќеверисија локале дат инвестој еден на проекте пар башпуним ндркуфитар, на буджетин е витин 2018 аш планификуар та финансоен 20 милион денар пар башкфинансим та финансуар нга програми ИПА Башкимит Европјан. Për nëzitjen e bashkëpunimit ndër kufitar dhe zhvillimin e rajoneve kufitare, Ministria për Veqeverisje Lokale siguron mjete për bashkëfinansim me vlerë prej 15% për çdo projekt të miratuar, pavarësisht se bartës i projektit është komuna, organizatio qeveritare, universitete apo subjekte tjera jo fitimprurse. Në këtë mënirë, inkurajohen të gjithë subjektet të konkurojnë me projektet cilësore dhe të absorbojnë maksimalisht fondet e disponueshme nga instrumenti IPA i Bashkimit Europian të destinuara për bashkëpunimin ndërkufitar. Me konstituimin e autoriteteve të reja lokale, Ministria për Veqeverisje Lokale me dinamik të shtuar i qaset realizimit të projekteve për përmirësimin e sistemit veqeverisjes lokale. Së bashku me autoritetet lokale, detektojmë grykat e ngushta dhe u qasemi sistematikisht zgjidhjes së tyre, në bashkëpunim me ministrit tjera kompetente. Ministria punon gjithashtu edhe në përmirësimin e politikës për zhvillim barabart rajonal me qëllim të rritjes së efekteve. Në këto segmente, Ministria ka mbështetje të konsiderueshme të donatorëve në përmjet një projekti me vlerë prej 2.3 milion euro, financuar nga Bashkimi Europian, dhe një projekt financuar nga Qeveria Zvicrane me vlerë prej 3.8 milion euro, të cilët do t'i implementojmë së bashku me zyrën e Zëvendës Kryeministrit për gjegjes për çështje ekonomike. Kjo mbështetje e donatorëve për ne është shumë e rëndësishme, sepse na jep hapësirë për destinuar mjete buxhetore në shumë maksimale për realizimin e projekteve konkrete dhe zhvillimore për rajonet planore dhe për komunat. Dëshiroj të theksoj se në buxhetin e vitit 2018 janë ndarë edhe 3 milion denar për implementimin e planeve akcionale lokale në njësiteve qeverisjes lokale, të cilat janë përgatitur në bazë të strategjisë për Romat në Republikën e Maqedonisë. Ministria për Veqeverisje Lokale, nga buxheti i vetë, do të mbështes komunat në masat për gjithë përfshirje sociale, për grupet me nevojat të veçanta, në kuadër të mundësive që disponon, por edhe për mes sigurimit të mjetëve shtes nga donatorët, kryesisht të bashkëpunim me UNDP. Në përgjithësi, buxheti i Ministrisë për Veqeverisje Lokale për vitin 2018 është stimulim në drejtim të zvoglimit të dallimeve zhvillimore ndërmjet rajoneve planore, qasje uniforme ndaj shërbimeve për të gjithë qytetarët dhe përmirësimin e kushteve të jetesës në të gjithë komunat. Ju falënderit. Nëse... и на македонски, и на албански јазик, за да имате веродостојни одговори. Побилете со прашање. Микрофонот, само микрофонот. Коримите проекта че парашијам пе баш по нем да куфита. А му има конкретни се посвабилите во цва децила пика да куфита парашијам на тоа пара. По башпуним ndërkufitar, Maqedonia për momentin realizon programet me Shqiprin, me Kosovën, me Greqin, me Bulgarin, dhe për momentin jemi në proces në nënshkrimit kontratës edhe me Republikën e Serbisë. Rruga Prizren, Tetov Prizren, që është një pikë kogjarë nësëshme për zhvillimin ekonomik të rajonit të Pologut, ende nuk ka analizë vizibiliteti. Ku mund të prizet në konkretisht një analizë vizibiliteti të këtë rajon Pologut? Të them drejtën, nuk kam informata për këtë dhe mund të shof nëse është në kuadrat ministrisë tonë, mund t'i konsultoj shërbimet dhe t'ju jap një përgjigje. Për momentin nuk kam përgjigje. Дали може би во Министерството веќе се прават проценки анализи како ќе се надмине проблемот со преблокираните нели општини? Огромен број од нив се значи на вистина во проблем со парите, со пари.
Да ли има веќе некоја анализа, значи опција што ќе се прави во ситуацијава? Во разговор со премиерот и другите луѓе во владата разговараме цело време да најдеме решение. Еден од можностите е да помогнеме на општините да ги репрограмираат долговите и да им овозможиме со кредити, со минимални каматни стапки, да ги пролонгират долговите, за да може да функционират по-нормално. Ова е една од вариантите која што се дискутира внатре во владата. Но нема се уште конкретно ништо во тој правец. Јас ви прашала исто околу превработеноста во одредени општини. Сигурно ги знаете сите анализи, на пример во Тетово има 60 и нешто вработени само за паркинзи, таму нема ни еден паркинг на пример. Така да има така веројатно абсурди во сите општини. Дали имате воопшто анализа проценки што таму се прави со толку многу луѓе во сите општини? Анализа имаме, свесни сме дека не само во општините, туку и во целата државна администрација е овој проблем, што ние како влада од почеток сме кажеле дека ќе се залагаме реформи во администрацијата да имаме, да го намалиме бројот на вработените, само луѓе професионални да бидат во одредени позиции. Другите треба самите градоначалници да гледат, да најдат начин како да го менаџират овој проблем, за да можат и тие самите подобро да функционираат. Оти ова е сериозен проблем, информации точно немаме во кој општини, но генерално знаеме дека овој е сериозен проблем во целата држава. Ме интересува тоа фонде, домсам пер звилимен е барабарт районал. А ментоне се ант ми афтушме пер тем болу гјеца районот е шептаре кој ати кеми проблеми, домсам еден ма елементаре дуке не се преју сил сит канализимите кшто мера. Еден дорто домсам вен баниме шептаре кој аден шкуп кој е перменде се до тиен дошта буџети пак ма и шкуртуван. Тем то дретен ја до таа шфридзој растен ма се јума пара шрутње пјутје. Унија ми жгенијер на активитети и районит тпологут. Тоа цилет нук кан капацитет да апликоин ме проекте под шфридзуар фонде. Кад вид, дот хумбин ње сумт консидеруеш мет мјетове, под шкак се нук кан апликуар под проект, да нук кан дргуар документационин е невојшум деритек бироја под жвилим районал, и ке ми контактуар дисахер, ќе та марин ма сериози шпунен, та апликоин, ти шфридзој на тот хола, под шкак се тот хола јан дестинуара му пар ат район, поријаќе нга мо сериозитети и тире, и лјан ќе дис ње суме консидеруешме ето холавет, пара-пара, пар районин е пологот, тумбен. Кшу ќе еден ја ер да ќе бој тирје, ќе сапакот прегадитин, бренда вити таршам, та апликоин ме мшум проекте, ќе шфридзојн мшум фонд. Имете проектот Башким Европијан Дисар Калар Мусен, нука која да професионал те комунат, прат шкак еда јан хумбру шумица фондове и па фондове. Параше дишка министрија че вече верисес локале, че тен грид квалитетен еда професионалитетен од зајцове комунат, че тмунт и тархечим кто фондот Башким Европијан. Конкретни райони на пологот. Министрија е пуштетит локал нук ка компетенц ндикој н пунсимин апо ляргимин припунет куадреве на пр комуна. А јаш ње облигим се пари морал дhe професионал и ветул хецве т комунаве, тë цилет дуат ти ќасен шум сериозишт ксај чështје, тë филојн ме марјен e мандатит н формимин e структураве професионале бренда комунаве, пр тë ќен edhe ата мët суксесшем, пр edhe пр пърмирсуар јетен e вет ќитетареве në комунат тë цилет ата ја улхеќен. Ju përmendet edhe një sumë tjetër, do më thonë, që propozohet të ndajt në buxhetin e vitit të ardhshëm. A për çfarë, do më thonë, ku ka mbeta? Ka mbeta ende, do më thonë, që ka nevoj për këtë shesh, do më thonë, ndajnë mjete, edhe pse paradokoj u paralembru se veç u përfundu? Do të thotë këtë vit, Komuna e Çajirit kërkoj që një sumë prej 125 milion denarve t'i jepet për t'a mbaruar projektin, për harxhimet të cilët ata i logaritshin si të paparashikueshëm. Dhe qeveria, me vendim qeverisë, vendosi që
këtë sumë të të holave ta programoj në bugjetin e vitit 2018. Nema problem. Znači, opština Čair baraše od vladata okolo 125 milioni denari da bidat nameneti za 2017-ta, za da go završat projektot i da gi plaćat nekoj nepredvidljivi trošoci, no vladata reši so odluka deka ovije sredstva da se reprogramirat vo periodot, na budžetskiot period 2018-ta, во рамките на Министерството за локална самоуправа. Фалндерите.